50% од пазарот и е покриен со фискални каси, значи останува уште толку луѓе да докупат фискални каси. Остануваат оние најмалите даночни врзници кои што купуваат по една или две фискални каси. Значително ќе се намали печатената документација со воведување на електронската евиденција и агрегирање на фискалниот промет. Ако немате воведено фискален систем на опрема, а како воопшто да немате фискален апарат? Гледате Бизнис 365 на Прва.